Нашиот амбасадор во Ватикан, амбасадор Валтер Бартоломе, ми кажа дека тој ги нашол писмата на Гоце Делчев, упатени до католичката црква, во кои се заблагодарува што католичката црква ги зела во заштита македонските револуционери во Палјурци. Так. И имавме многу пријатен разговор со државниот секретар на Ватикан. Тој вети дека исто така ќе посети Македонија.